Многумина од нас ги користат социјалните медиуми како дел од нивното секојдневие, како дел од нивот живот, меѓутоа во Црвениот крст на Република Македонија, Црвен крст на град Скопје, навистина се потрудивме истите да станат дел од нашата работа, бидејќи тие ни помагаат да стигнеме до нашите корисници, да ја пренесеме нашата порака и секако да ја реализираме нашата хуманитарна мисија. Тука во голема мерка помогна и обуките кои што Институтот за комуникацијски студии ни ги овозможи, пред се во начинот како всушност да ги пренесеме пораките до нашата целна група, која платформа да ја користиме, како да ги презентираме содржините. И оно што е многу важно за нас и општо за нашата работа е како сето тоа да го направиме преку дигиталните медиуми и користење на истите. Комуницираме на различен начин, односно ги пренесуваме пораките на различен начин до нашите корисници. Кога станува збор за итни ситуации или кризни состојби, пораките кои што ги пласираме или кои што ги пренесуваме до нашите корисници, на обуките ни беше сугерирано дека треба да бидат куси, јасни, со едноставен стил и едноставно да имате еден повик за акција кој што всушност треба да ја мобилизира заедницата. И навистина тоа вроди со плод. Тие пораки едноставно комуницираат затоа што треба да бидат ефикасни и треба да носат во себе една токму таква суштина. Кога станува збор за пораки кои што ги креираме до нашите волонтери или пак идни волонтери, во текот на обуките споменато беше во дело дека тие треба да бидат мотивирачки, односно потопли пораки кои што всушност треба да ги привлечат сите идни волонтери зошто да волонтираат во Црвен крст. И навистина тоа беше суштинско затоа што личните приказни, споделувањето на тие лични примери помогна во нашето работење, односно во регрутирањето и процес на мотивирање на нови волонтери.